Денес на редовната 35-та седница на Економско-социјалниот совет на Република Македонија, министерката за труд и социјална политика на Република Македонија Мила Царовска, како претседател на истиот, направи преседан во однос на функционирањето на Економско-социјалниот совет. Почитувањето на правото и грубо го прекрши Законот за работни односи, Деловникот за работа на ЕСС и Спогодбата за формирање на Економско-социјалниот совет, кои се во согласност со Законот за работни односи и конвенциите на Меѓународната организација на трудот. Министерката без претходно известување направи обид да подметне промена на Деловникот за работа и функционирање на Економско-социјалниот совет, со тоа што го повика да присуствуваат нелегитимни организации кои не се членови на истиот. Имено ние како Конфедерација на синдикати го поддржуваме синдикалниот плурализам и консултација со сите синдикати кои функционираат во Република Македонија, но бараме почитување на законите. Остро реагираме на ваквата постапка на министерката Царовска, која при наше укажување се стави во улога над законот, над деловникот и се обиде да подметне и усвои дневен ред за кој ниту сме известени, ниту пак претходно имаме добиено соодветни материјали за дел од дневниот ред во кој што се менува деловникот. Ви известуваме дека поради ваквиот однос на министерката за труд и социјална политика кон легитимните социјални партнери и грубо кршење на законите, Деловникот за работа на ЕСС и меѓународните конвенции, КСС ќе испрати информации до меѓународните организации како што се Европската конфедерација на синдикати ЕТУК, Светската конфедерација на синдикати ИТУК и Регионалниот совет Солидарност, каде што КСС и ССМ е редовна членка, како и до Меѓународната организација на трудот, која будно ги следи состојбите во Република Македонија во однос на правата на работниците и почитување, негување и подигнување на социјалниот дијалог и партнерство помеѓу социјалните партнери на сите нивоа. За оваа состојба ќе ја информираме и Европската комисија во Македонија, која што редовно ги следи состојбите на социјалниот дијалог и партнерството и ги внесува во редовните извештаи кои ги доставува до Владата на Република Македонија. Исто така, остро ќе реагираме на ваквата состојба и до Владата на Република Македонија и до ресорните министерства кои што се членки на ЕСС за надминување и создавање на еден коректен социјален дијалог во рамките на законите и Уставот на Република Македонија.